Пријатели, добар ден и од мене уште еднаш. Добродојдовте во новата рубрика и епизода од Утринска на Телма, прашања и одговори со Јосиф. Како што и најавува самата рубрика, името ми е Јосиф, презимето ми е Дамјанов. И денеска имаме неколку прашања на кои што може да одговараме. Седум се по број и оние кои што можеби сѐ уште не сте запознати како може да ги добиете одговорите на вашите прашања, може да го користите хаштагот AskJosif или па да ги користите моите профили на социјалните мрежи кои што може да ги видите на екранов и да ми поставувате прашања и да нормално ги доставувам одговорите до вас или па да ги наоѓаме каналите на кои што може да се наоѓаат одговорите на вашите прашања. Денеска, бидејќи имаме седум прашања, ќе почнеме одма. И првото прашање го имаме од Николовски Антон. Ова се генерално прашања кои што се поставени на Инстаграм повеќето и таму е најголемата интеракција со луѓето на кои што им одговарам. И првото прашање вели дали мешањето на различни типови масло е во ред. На пример, експериментирав со маслиново и кокосово. Антон, прва работа, мешањето на масла не е нешто не во ред, но доколку ме прашуваш за тоа дали да ги комбинираш во цел да можеби си зачиниш салата, тогаш е исто во ред. Доколку ме прашуваш дали да ги користиш за да ги загреваш, можеби пржење, можеби варење, повторно јас би рекол дека се во ред, од причина што и маслиновото и кокосовото масло имаат стабилни масти, односно се мононезаситени генерално и заситени масти кои што добро се справуваат со високите температури и нивото на оксидација им е доста големо. Така да, немам некоја конкретна замерка, слободно користи ги и двете масла и експериментирај ги и мешај ги, само внимавај да не претераш со кокосово, затоа што изобилува доста со заситени масти.